Македонската економија оди во нагорна линија. Премиерот Зоран Заев се пофали дека речиси 27.000 нови работни места годинава се отворени во државава. Тој на својот Facebook профил објави дека со ова невработеноста паднала на рекордни 19,4%. Рекордот минатата година беше срушен и во директните странски инвестиции, кои достигнаа 624,5 милиони евра, 2,5% повисок во споредба со просекот од минатите 8 години. Државата вложува во поддршка на домашното стопанство и во поттикнување на странските инвестиции. Тоа е моделот преку кој заедно со граѓаните и со бизнисите создаваме силна економија во која постои шанса за успех на секого, напиша Заев. Првиот човек на македонската влада ваквото тврдење го илустрираше со факти и спомена инвестиции кои започнаа со работа, се во градба, започнуваат со градба или се во втора фаза на инвестирање. Исто така, тој напиша дека околу 1000 нови работни места се отворени само во производствените погони на странските инвеститори. Воедно тој изрази уверување дека според бизнис плановите на компаниите, оваа бројка ќе расте во следните години до околу 5000 нови работни места. Најголем удел на инвестициите во државава се од турски, американски и германски капитал.